Mas acabou essa vez. Ó, velho. Vou dar uma dica do Lucha. Tá caído, ó. Só ele cá. Dá. Tá, não tá, a magia é muito, gente. A magia vai ter. Vou dar uma nem alto, vou cá. Vamos lá. Da dia que preparaste uma da vez, uma viagem da Paulo de Vila. Ontem não é hoje dia, vou me ganhar até. Para não dar uma hora. Porque eu não tive. Vai ter que ir. Não, mas isso é possível. Se pia é para essa posta, a pia cunha que a mãe tinha que vir, que se está. Não é uma coisa colada, a escuta. Não está um plano. Za fokusiran Martini. Popol morni v Zinevo, že za Panteri. Znači ima... No, u zborovi. Common Creative licenca. Za da nekoj može, ako saka da si ja zemi od tije dvajcata švec. Jedan džap. Odmah. Ne, Germanija. Ej, od tije dvajca. Znači, šans ide se, na primjer, golemi. Dekaj ima dvajca. Некој двајца. Да, јас мислам дека би сите ќе имаат пуштено може да ги земат тие. Да. Да, оди тие двајца не е таа голема бројка. Чука, одбираш, ко таа лиценца, песната што ти е клајна, може секој да ја земи да ја преработи и чкурова не го боли. Такво си одбрал. А ќе живо да дадат едно полно место со мрежи. Ага, не го да го пајам. Ти е прва. Пред него да си мали. Идете на тава, тава, Сашка. Ми ще прачка. По тава да има се. Се на некаков начин. И замислете, рибата со ова сето заедно тоа е еден прекрасен. Може да си да дека нямам да... Симбиотички продукт. А ја да им зале. Може да си да им дадам. Па да прием ми се јави готов, бе. Ке легну во. И ми се јави ми тој ме такав. И... Знаеш ја тоа тука Холивудски малце. Сега ќе ја прат, ај Холивудски да ме интересира. Сега ќе ја кажам на работа. Овде сме во фаза на предсечеј. Сега ако можеш да видиш што тоа направа да ги види прекрасно. Шоливе? Клен. Речен клен. Речен клен. Патен од наш пријател. Бабчо. Сухар. Много малце луѓе е леван лева кварило. Можам да се попал. Много битно се тази мазен. А се панцвари са шкар, се греди. Су иллюстрации слики. Вора се тази мазенце. Од почеток да објасни и сега одиме на втората фаза. Значи тоа сега беше на варење фаза. Сега една постојковај. Ова што го гледа го избегнеш. Оди луѓе плагат пари. Да, ја тоа. Сега се ја замешка. Соседа си да го пишам. Ја ја слишки за очери, дай папке на цигар, да густа вака настал на глад. Соседа си да била брак, да ќе молам извиќам. Дай ми тие. Да го правам Андрес Томсо, тръгни се, че вика светлото да мава ухва, значи ама клая цигарата, вака в устата. Фабия, со тройката и четворката. Е така, странично и прави некои движения бързи, че не ти прилега тебе, кой што си спонтан, че? Е, Андрес Томсо. Това е. Бързи движе. Е, соседа сила ги плицна. Айде, да речам, ако плицна мага, може да те, да не примерам. Добро. Според Чапе, е не допирам. Значи сега не допирам на мазал. Оооо! Ти вчера, какво да кажа, за да ме казвам, опитам да се пишете да стигаме пола. Ова се како време на дестинација, тоа е значи дека после тоа нешто ќе има нешто друго. За време на тој пат, што може да направиш и да размислиш. Значи, тука е тој два проекта или некој од тие заците. Значи, секогаш движењето се рачува во упор на нешто. Но ти не може да се постои, а не да реши. А тој е да. А дай што на тоа, што му прави според мене? Ти се е давно сутки. Ги прават на води, значи гледай, тој дига точка на А, точка на Б. А може да бидат по-субтилен пристав, да си размислуваш нешто. Мисля, што сега ще направи. Ти до сега беше наука и уметност. Субтилното беше на уметност оставено, ти сега сакаш да го споиш едното за другото. Ама точката А и Б фаза, вика дека има друга точка. Точка. Субтилна точка. Субтилна точка. Што може да биде фактички како круг, ако некој ги сега геометрически. Значи ба големо. Што може круг? Да, може круг овака да биде круг што ги поврзи двете точки. Значи имаш точка А ова и точка Б што треба да стигнеш. Е сега дурмислиш ти вака, правиш еден круг што ги поврзи тие двете точки.
И ти сега ти можеш да можеш да почнеш со мислата от тука, разбираш? И кога ќе стигнеш тука, мислата да ти е до тука стигнала, не завршена. Да. Значи гледаш, значи тука е тој цикличен суптилен процес на мислата. Ти гарантирам и можеш со мислометар да се докажи. Дека се што си мислеше до тука, ќе забореш 100% кога ги текне кај шпорето да е клучено. И му викам на сестра ми пробав да инволвирам во темата на како сега што се инволвиравме ние. И ми вика, немам време. Значи радикално го усакаш, може да биде, да те паш 20 минути. Дека нешто се дешава во штат. Ако формират... Е, са тоа ќе кажи ми дали требаше не. Ако после се напор јадат и измезат, тоа ше значи... Е, окей. Ако ги прлиме, цвара не сме дарам. Таја како фиктивна големина. Перцептичка, како таква личина е. Перцептичка големина. От ти како ја гледаш точка? Секоја точка, зафак едно место, координата. Х, Y, значи тоа не е променливо. Е, Джими шо вика? Тој шо е оправо, исто така. Добро. Значи големината на точката. Ја прави да види поблиску. А пак перцептички. Да, па нормално. Зошто таа има перцептичка големина. И тогаш треба си многу будала за што точка да бе. Оди ти е подалек. Освен ако не си будала. Многу будала и ако ти е многу подалеку. Перцептички. Значи прва величина е перцептичка величина. Во нашето... Тоа е сватата. Тоа е сватата. И брзината со која шо одиш е условена од капењето ново. Иначе не можеме да знаеме колку брзо се движиш ти, ако не капи нешто настрана. Се појавува личност на само 2 секунди пред текнувањето и како фактор може да делува во физичкиот тек, во природниот тек на настаните. И од таа точка целото твое движење заминува во друга веројатност. Што значи и ова е веројатност, и ова е веројатност. Си или будала или не си будала. Кажеш не ми се радува и неверојатно ми се вратиш. Значи може би веројатно и неверојатно. Значи ако ти текни, значи шлеа како неверојатно ми текна, и се враќаш и веш полезно. Да се појави личност, што ќе смени тој тек на настани. Имаме каузалитет на нештата, како што универзумот е направен, и имаме ченс, што го викат овие, веројатност. Знаеш како се вика тоа? Те заедно. Личноста, личност. Те заедно. Ти ја достигнеше до оваа точка, ке ти такнеше. И оваа личност на тебе е ова е скроз човек што не треба да осретниш. Теорија во физиката. Не треба да осретниш ова човек. И сега ти, ако... Тоа е много опасно. Например, тебе и да не ти гориш порева дома, ако сретчиш личност што не треба да сретниш, е опасно. Пазите. Пазете. Да, да не го... има едно грне сашка горе. Чекай. Која? Шо за? Ова е сечење на рибата. Да, ти шо преш за тоа? Ова е малка на откики. Значи, ова е риба добитник на ловоров венец. Ова не зборувам, зашто е без зборови. Ајќе, ќе ќе вземам право да се ставам. Секој или ќе си глава башка, во друго, знаеш како, такво е како човесто. Мачмало има внатре, пудинг. Ама со чисти раце, значи да се... Имам веќе замислено, мокро. Аплаузот е една од првите форми на комуникација меѓу луѓето. Првиот лайк, да. Првиот лайк. Джисова и Серце попрача квартетно бело суво вино од сорта на Траминец меѓу 2002 и 2004 година со облак мириса демјанушка и вкус на шумски јавот. Тоа е тоа. Одлично. Ја е дека. Чисто е нашето.